Добро дојдовте во процес. Насилството во македонските затвори е тема на денешната емисија. На почеток предлагам да го погледнеме прилогот за 25 годишниот затвореник од Неготино, кој на 3 септември почина во затворот Идризово. Неговото семејство се сомнева дека бил малтретиран. Мајката и сестрата на 25-годишниот Далибор Георгиевски од Неготино, кој на 3 септември почина во затворот Идризово, се сомнева дека тој во затворот бил тепан и малтретиран и дека тоа е вистинската причина за неговата смрт. Неговата мајка Панда вели дека мртвото тело било прекриено со модрици. Раскажува дека лицето му било отечено, носот раскрварен, вели дека на вратот имало траги од давење. Пред да го погребаат, го фотографирале и фотографиите ги чуваат како доказ дека имал повреди по телото. Не знам од кого шо, не се знае. Тука на вратот беше тепан, тука давење и тука тепан. Само јас тоа го видов. А позади го обличуваа другарите. Затворот ми се жалеше кога дотидам. Јас сама се плачевме. И он плачеше. Ја вика, мајко, ја ќе умрам тука. А не знам, не ми кажуваше од шо, како си го понесе у гробот. Занифе мистерија што се случувало 3 дена пред да почине, кога на неговата мајка не е било дозволено да го посети, но и тој самиот тврдел дека има проблеми. Во саботата закажав за прием, тоа беше 29-ти, во затворот. Не ме дозволија, оти сум закаснала. И Далибор ми се јави, ми вика, мајко, тука ли си? Викам, тука сум. Ај речи, тука чекаме, не си оди. Че го прашам командирот дали ќе ти дозволе да дојдеш. А он е на телефонот слуша, ја одам на чуварата и чуварот мене ми се закани. Вика, ќе ти викнеме милиција, ќе те тепат. Далибор го слушна тоа и вика, мајко, одеј си. Ја викам, не си одам, нека ме тепат. После дојдоа од Далибор, од затворниците испратија. Мајче, одеј си, вика, на убав начин. И јас си го фана автобусот. Па ми се јави синот кој бе качена во автобусот и му викам, Далиборче, јас сум во автобус, добро мајче. Отидов во понеделникот, па не ми дозволи. Сите работи ше ги носев, се немаше. Само синот да ми беше жив. Дека синот и починал, разбрала од неговите другари. Никој не ни јави. Едно дете дојде, јас лежев, беше болна. И дојде едно дете, тој мој другар. И тропна и вика, Тетка Панда, вика, братот умре, така се вика. Абе, кој брат, бе, ја не знам, ништо не знам. Абе, кој брат, абе, синте, бе, синте. И почнаме да плачеме. И после дојде милиција, намоки 3 сати, да ви кажа. А после кога го закопавме, па од Едризово дојде писмо, дека ми починал синот. Во официјалниот документ од затворот, кој го добиле дури сега, 3 месеци по смртта, стои дека починал од интоксикација, односно отруење со лекови. Нема објаснување од што се модриците по телото, дали бил тепан и од кого. Од разговорот со други затвореници, неговата мајка вели дека уште повеќе се сомнева во насилна смрт. Разговарав ја со едни затворници, не ми кажа како се викат, што се викат, само вака ми рекам, мајче, со кој разговараме, ја викам со починател, Далибор Георгиев. Мајче, он е, да, вика, прими сачувство, вика, он е тепан, вика, од командирите и со зорле, значи, пиен, апчиња, зорле му давали. И толку. После од тетово па прашам, другата вечер, тетово ми кажа, исто не ми кажа, име, презиме, со кој викам разговарам, он ми вика, со кој разговарам ја, викам на починател од мајката. Исто, вика, мајче, корупција на пари, вика, пари требаше да дава син ти. И неговата сестра Васка раскажува како 3 дена пред да почине на телефони се жалел дека има проблеми. Не кажал за што се работи. Таа вели дека не се задоволни од одговорот од затворот, а наодот од обдукцијата воопшто и не го виделе. Сумњаме дека е тепан, дека е малтретиран. Зошто се сомневате? Имате доказ за така? Па имаме снимки, слики имаме. И тој пред да почини ми кажа дека има проблеми. По сликите се гледа дека е тепан, модрици е цел. Ни рекоа дека е мртовечка дамка и дека нема насилство. А ние имаме доказ. Не сме задоволни од обдукцијата. И
сакаме да излезе на видели на правдата. Што се жалеше да кажеш? Па се жалеше дека за кревет да легни на кревет треба да плати 1000 денари. За се му бара пари. И дека има проблеми пред да почини, рече има проблеми. Колку време пред да почини се пожалува? Па пред 2 дена. Далибор во затворот помина 4,5 месеци. Беше осуден на 5 години затворска казна за педофилија со обвинение дека покажувал порнографски фотографии и извршил полов напад на малолетничка. Неговото семејство смета дека случајот е наместен од мајката на тогаш малолетното девојче и дека не постојат докази за такво нешто. Во затворот се лекувал со метадон од зависност, но по еден месец се откажал. Се се плашеше, наместен беше од една жена, го намести, и он себе каже, а на таа жена беше таму чичко или брат. Мајко, ја ќе умрам, ја ќе ме стригнат и готово. Се тоа го ви кажа. И плачеме, се плачеме. Во информацијата за медиумите, директорката за извршување на санкции, Лидија Гавриловска, тогаш соопшти дека немало траги на насилство врз телото. Директорот на затворот Живко Пејковски изјави дека починатиот Далибор бил зависник и дека ја прекинал терапијата со метадон. Тогаш најави дека по обдукцијата ќе се знаат вистинските причини од што починал Далибор Георгиевски. Со мене во студиото е Воеслав Стојановски од Хелсинскиот комитет. Поканата во последниот момент ја одбија од Институтот за судска медицина со обрзложение дека не можат да коментираат поединечни случаи, особено не додека не се изјаснило обвинителството. Добре дојде во процес. Го видовме случајот. Прилогот, случајот е пријавен кај вас. Како може да се види дали има насилство, нели, врз починатиот? Семејството тврди дека има, обдукцијата покажува нешто друго. Ќе превземете ли вие некакви мерки и како, на кој начин се може да се изведе тоа? Кога имаме две страни, нели? Семејството се обрати и до нас исто така. Разговаравме за случајот. Како може да се утврди дали имало насилство? Неколку начини се можни. Да потврдат одредени сведоци, тоа да го покаже обдукцискиот наод, евентуално јавното обвинителство да го истражи предметот. За жал, она што мене ме загрижи во овој предмет е тоа што семејството не било известено дента кога ова лице починало. Воопшто не било известено. Што е... Односно, известувањето стигнало точно од кога го погребале. Известувањето, како што мене ми кажа, стигнало преку некој негов другар, што е апсолутно недозволиво. Со секој случај, каде што има смрт во затворена институција, прва работа на таа институција е да го извести семејството дека нешто такво се случило. За жал, во овој предмет не е така. Тоа е прва... Писменото сообщение им стигнало дури после погребот. Видете, писмено се разбира дека треба и писмено да биде известено семејството, меѓутоа мора и усмено, мора телефонски да биде известено. Затоа што се работи за сериозен случај, губење на човечки живот, во случајов 25-годишен човек починал. Второто, исто така загрижувачко нешто е тоа што обдукцискиот наод воопшто не е споделен со семејството. Ниме ми е дадено само едно ливче, тоа е образец, од страна на судската медицина, мислам дека им е предадено тоа. Тоа е образец кој се испраќа до Заводот за статистика, односно за секоја смрт која се случува нели во затворена институција или институција која е државна, Заводот за статистика мора да биде известен за причината и начинот како лицето починало. Меѓутоа, во тој наод пишува дека лицето починало поради мешана интоксикација, труење со различни лекови. Така. Буквално. Исто така бев известен дека семејството од страна на судска медицина било известено дека се работи за 3-4 различни лекови, меѓу кои метадон, кафетин, кои биле во неговиот организам пронајдени по обдукцијата и дека тоа е официјалната причина за смрт. Меѓутоа, она што не им е кажано е која е количината, односно која е микрограмажата на овие лекови кои се пронајдени во неговиот организам. Дали таа доза била смртоносна? Токму така.
Без да го знаат тоа, се разбира дека семејството не може да се помири и не може да им верува на институциите дека причината е навистина поради труење. Дури и да е таа причината, се отвара прашањето дали лицето само ги внело во својот организам тие апчиња или можеби некој му ги подметнал. Недозволиво е 2 месеца, од кога едно лице ќе почине, семејството да не ја знае точната причина за смртта, па дури и по 2 месеци да ја дознае, а да нема никакви детали што точно и во која количина предизвикало доаѓање до смртта. Како вие, на кој начин сега ќе го работите случајот? Видете, ние се подготвуваме, односно разгледуваме можноста за поднесување на кривична пријава до основното јавно обвинителство. Во вакви случаи се поднесува, бидеќи не се знае ниту дали е навистина кривично дело сторено, се поднесува кривична пријава против непознати сторители, за да јавното обвинителство може да го истражи предметот и на семејството и нам како општество да ни даде одговор дали причината настанала поради она што се го тврди судска медицина и доколку настанала така, дали лицето самото си го сторило тоа или може би му било подметнато. Има ли наследство по затворите? Едно истражување на Факултетот за безбедност покажува од минатата година дека од 20 до 25% од затворениците биле жртви на вербално и психолошко наследство, од 10 до 17 на физичко. Меѓутоа, секој статистиката се предпоставува дека е многу поголема, бидејќи секој пети затвореник не сакал да учествува во анкетирањето. Какви се сознанијата на Хелсиншкиот комитет? Нашите сознанија не се научно потврдени, произлегуваат од телефонските разговори кои ги водиме со лицата кои се осудени. И да, сме имале наводи дека постои насилство, и тоа два вида на насилство. Едното е помеѓу самите осудени лица, и другото е од страна на затворската полиција. Сме имале и такви наводи. Во врска со првите наводи за меѓусебното насилство, се забележува дека затворската полиција не ги презима сите мерки за да го спречи ова насилство. И покрај тоа што на почетокот тие ќе ги разместат оние помеѓу кои настанал некоја физичка пресметка, сепак подоцна како да се заборава, тие повторно доаѓаат во контакт, се држат во истиот затвор, не се прераспредуваат, не се трансферираат во други затвори, што придонесува овој вид на насилство да обстојува. Меѓутоа, сме имале и случај каде што осудените лица се жалат на насилство од страна на затворската полиција. Па најекстремен случај кој би можел да го споделам се случи во 2013 година, кога на едно осудено лице од ромската етничка заедница беше нападнат од страна на полицаец во затворот. Нападот беше толку брутален што на ово осудено лице мораше да му биде изваден дроб, еден од дробовите и слезинката. Значи, два органи одстранети целосно од неговото тело. Што се случило? Тој бил претепан и веднаш по претепувањето и покрај тоа што крварел, имал видливи повреди. Не бил однесен. Не само што не бил однесен кај лекарот во затворот, туку бил во келијата негова вратен, ставен и затворен. Бидејќи му се влошила состојбата, тој почнал да уринира крв, некако успеал да се јави кај татко му, кој дошел во затворот и по таа реакција е однесен на лекар и му е извршена таа хирурешка операција. Во првостепената постапка пред судот, судиката на ова лице му изрече казна од 6 месеци, затворска казна од 6 месеци, која тој 4 месеци веќе во тој период беше во домашен притвор, што значи дека му останува уште 2 месеци за да изврши казната. Беше поднесена жалба од страна на јавното обвинителство, тој беше ослободен од домашен притвор и вратен на работа. Значи, вратен на работа да ја обавува неговата функција како полицаец во затворот. Имаше голем проблем и во самата постапка, затоа што се работи во вакви случаи за класична тортура, мачење и нечовечко постапување, се нарекува членот од кривичниот законник. Меѓутоа, јавното обвинителство гонеше за тешка телесна повреда, што е исто така недозволиво. Како и да е, по наша реакција, по реакција на Народниот правобранител, апелациониот суд на ова лице казната му ја зголеми на 2 години, што е далеку под минималната казна за мачење, односно за тортура. Се осудуваат ли затворениците
да покренат судски постапки против работени во затвор. Не се осудуваат и покрај тоа што во нашиот закон за извршување на санкции има одредби кои се однесуваат на, односно како треба да тече постапката пред тие воопшто додат на суд. Значи најпрво можат да поднесат поплака до директорот. Доколку директорот не одговори или одговори, а лицето не е задоволно со одговорот, има 8 дена директорот рок, тоа се обраќа до управата за извршување на санкции, која пак има 15 дена да одговори, и доколку не одговори или лицето не е задоволно, тогаш тие можат да одат на суд. Системот на поплаки воопшто не функционира. Значи, нити има образци, нити постапуваат доколку некој се пожали. Едноставно, атмосферата во затворите е таква, да сите осудени лица знаат дека едноставно таа постапка нема да вроди со плод. Се разбира, тие се затворени, немаат пристап до адвокат, немаат средства да отпочнат судска постапка, сето тоа чини. Поради тоа, ние се уште немаме предмети, ово е еден што го кажав, меѓутоа тоа одеше по службена должност, се уште немаме предмети каде што кривична пријава на осудено лице била процесирана од страна на основното јавно обвинителство и во судовите. Имате ли сознание досега за смртен случај? Мислам, предизвикан од насилство. Бидејќи сите сме сведоци дека на клиничкиот центар носат затвореници, дали од меѓусебна тепачка или, не знам, од затворските чувари, се носат повредени. Од сознание од Институтот за судска медицина вела дека нема такви случаи. Сето тоа на крајот се изведува дека е или од интоксикација од разни лекови или од крварење како причина за смрт, немаат насилство врз затвореници. Во последните три години немаме ниту ние предмет дека поради насилство некое лице починало во затвор. Имавме еден предмет каде што имаше обид за убиство со убодни рани од нож 19 со долго задржување на лицето во болница. Меѓутоа, најголемиот дел од починатите лица во затворите, според управата за извршување на санкции, е природна смрт. Природна смрт и повремено и самоубиство. Значи, не е производ на насилство. Меѓутоа, голем дел од осудените лица се пуштаат на викенд, или им се дава условен отпуст, или подолг рок да бидат надвор од затворот, и тие многу брзо, откако ќе излезат, се уште не издржале својата казна, излегуваат ново или условен отпуст или прекин на казната и починуваат веќе во првиот месец откако се пуштени. Што нам не тера на заклучок дека кога ќе видат дека некој е, нели, сосема при крајот на својот живот, го пуштаат едноставно да почине дома, а не во институцијата, затоа што тоа за нив значи административна работа. А голем дел од овие луѓе се жалат предходно, бараат да бидат пуштени, меѓутоа состојбата се уште не им е толку лоша, не ги пуштат и кога на вистина ќе стане очигледно дека лицето е пред смрт, тогаш се пушта на дома каде што и починува, за жал. Македонските затвори не се безбедни, затворениците не се чувствуваат безбедно таму. Згорена се, јавна тајна е дека во затворите со пари може да се купи се, од телефон до фрижидер, до кревет, како што рече сестрата на Далибор, дека има дрога, има мито и корупција. Која е причината што и покрај постојаните предупредувања на Комитетот за превенција од тортура при Обединети нации во затворите не се менува ништо? Тие постојано се правдаат, нашата влада еве дека преземаат мерки, дека се прават реформи, се подобрува храната, меѓутоа ситуацијата некако станува статус кво. Да. Комитетот за превенција од тортура при Советот на Европа, всушност Македонија, доколку погледнете назад 10 години, ќе видите дека Македонија е најпосетуваната земја во Европа. Вообичаено овој комитет ги посетува државите повремено и некој просек од 4 до 4,5 години од повторна посета на држава. Кај нас се присутни константно. Кај нас ќе видите дека може би грешам, но сигурно сум близко, во последните 12 години 8 пати комитетот ја посетил Македонија. И очекуваме до крајот на оваа година да биде објавен извештајот за посетите во текот на оваа и кон крајот на минатата година. Самото тоа ви укажува што Европа смета за македонскиот затворски систем. Меѓутоа, тоа не е единственото. Овој комитет и покрај тоа што редовно доаѓа, еднаш годишно или еднаш на две години, сепак не е многу. Тоа се, тие имаат мисија од неколку дена, седмица до 10 дена и потоа си одат.
Прашањето е кој врши редовен надзор, а треба тоа државата да го прави, кој е тој? Ние на хартија имаме комисија за надзор во казнено-поправните установи од 2010-та, беше формирана, воопшто не започна со работа, остана на хартија. Значи, таа комисија воопшто ја нема. Не таа е таа комисија која треба да врши надзор на установите, меѓутоа и на управата за извршување на санкции. Без таа комисија, управата за извршување на санкции е едноставно тело кое никој не го контролира во моментов. Таа ги контролира затворите, за жал не е премногу успешна во таа своја работа, и Народниот правобранител. Народниот правобранител преку Националниот превентивен механизам може ненајавено да оди во затворите со цел да спречи мачење, нечовечко постапување, да укажува каде затворите грешат, што треба да поправат. Ама има ограничени ингеренции, така? Се работи за укажувања, не се задолжителни за жал. Меѓутоа, оваа комисија што ја споменав, баш во законот пишува дека таа незините задолженија и укажувања се задолжителни. Има ли членови таа комисија? Има ли? Постои ли воопшто? Не постои, беше формирана, таа е мултиресорска комисија, Министерство за правда, Министерство за економија, Министерство за здравство, сите области, нели, кои се засегнати во затворите, по еден експерт, професор по право, да тие би нивните наредби, да, мислења, решенија, така, тие би биле задолжителни. Значи, во моментов немаме институција која издава задолжителни правни акти. За жал. И како што кажав, Народниот правобранител, Националниот превентивен механизам е составен од тројца членови, беше кога започна со својата работа, и тие треба да покријат територијата на целата држава. Полициски станици, психијатриски установи, затвори, притвори, тоа се, не ме држате за збор, но сигурно над 200 институции кои само тројца треба да вршат надзор. И, за да биде уште поиронично, двајца од овие членови во Националниот превентивен механизам си дадоа отказ, не се повеќе на работа. Националниот превентивен механизам е останат само со еден човек кој треба да врши оваа работа за над 200 институции, што е апсолутно не може. Затоа и Народниот правобранител на некој начин се лутеше на Министерството за финансии, затоа што тој упорно бараше уште кога беа тројца да се зголеми, меѓутоа наместо да се зголеми се симнавме на еден. Значи дека Националниот превентивен механизам воопшто не е функционален. И на крај, невладините организации, како секаде во светот, како секаде во регионот, да влегуваат, па дури најавено, меѓутоа нели да даваат свои препораки, управата за извршување на санкции целосно ја има затворено вратата на затворите и за граѓанските здруженија, и за медиумите. Вие доколку истражувате, новинарка сте, знаете, во некаде до 2009 година можете да најдете стории кои новинарите ги правеле со осудените лица. Од 2009-10 наваму затворена е вратата за сите. Не смееме ниту вие, ниту ние да видиме што се случува внатре, а знаеме сите многу добро. Дури материјалите кои ги користиме, инсертите, се стари од пред 2009-та година. Значи, новинарите биле пуштани и кај оние кои издржуваат до животна казна затвор. Ние како хелсиншки милион пати сме барале да ги посетиме установите внатре, да ги видиме условите за живот, да разговараме со затворените лица. До пред две години ни беше дозволено да разговараме. Веќе ни тоа не ни е дозволено. Едноставно, немаат прозорец, немаат каде да се обратат осудените лица. Еднаш се казнети за кривишното дело што го направиле, потоа се уште повеќе казнети поради тие услови што мора да ги трпат. Имат ли некакви обуки вработените таму? Важат други закони, други правила во тие затвори. Можат ли да имаат влијание тие обуки на вработените за нивниот однос кон... Пред околу 3-4 години започнаа обуките и интересно беше што имаше евалуација на крајот од обуките и мислам дека беше оценката некаде околу 2, доволен. Земено сите, како ги поминале обуките, што научиле, е еднакво на доволен 2. Толку се отприлика обучени луѓето во овие институции. Во меѓувреме се покрена постапка за измени на Законот за амнестија. Многу брзо се собра 11.000 потписи, беше до декември, нели, крајниот рок. Иако власта даде зелено светло за распишување на референдум за собирање на потписите, сега преку одредени медиуми, ете, во јавноста се шири тезата дека од затворите ќе излезат педофилите и убиците, дека ќе шетаат низ државата. Како стои ситуацијата? Треба ли амнестија за оваа категорија
на затвореници. Ето, власта немаше можност да ја спречи граѓанската иницијатива затоа што таа е законски утврдена како се одвива, едноставно мора власта да доколку е успешна да ја внесе во собрание и да разговара со неа, за неа. Јас на вистина ми е мило што конечно се појави иницијатива преку која во јавноста станува збор за условите во затворите, за проблемите со кои се соочуваат осудените лица. Јас го имам погледнато и законот, предложениот закон за амнестија. Последниот закон во Македонија е донесен 1999 година, значи поминати се 16 години. Во меѓувреме затворите се пренатрупани, имаме затвори со пренатрупаност од 150 до 200 посто, каде што има легло за еден, а за тоа легло две лица, па тие спијат на подови, па немаат вода, да не зборуваме за топла вода, храната е на многу ниско ниво. Мислам, навистина е хорор, особено во некои затвори, навистина е како да влегувате во хорор филм, кога се ногиате там. Што се однесува за законот за амнестија? Хелсиншкиот комитет генерално поддржува закон за амнестија, смета дека е дојдено времето да се разговара за амнестија, со што би се намалила пренатрупаноста во затворите. Меѓутоа, не сметаме дека граѓанската иницијатива треба да е единствениот глас. Сметаме дека треба да бидат вклучени сите засегнати страни и чинители. Сметаме дека треба да има јавна расправа која собранието треба да ја организира. Па потоа да се обратат луѓе од здравството, луѓе од правната сфера, луѓе кои работат таму да бидат сослушани, да се најде најдобриот метод, најдобриот начин за донесување на еден ваков закон за амнестија. Овој закон, како што знаете, предвидува 40% ослободување од казната, за некои категории дури и целосно ослободување без разлика на казната, например, на лицата над 75 години, половина од казната за оние до 6 месеци што се осудени, односно до година, цела казна на оние за 6 месеци што се осудени. Така да, ние не сме сигурни дека ова е најдобриот метод. И мислиме дека треба да се вклучи стручната и научна јавност, за да сите дојдеме до едно решение. Дека пренатрупаност постои, дека условите се катастрофални, тоа е сето точно, дека е крајно време да се донесе закон за амнестија, е исто така точно, меѓутоа треба да зборуваме за методологијата, каков закон ни треба. И да се осмисли во делот кој све би добил амнестија, кои категории затвореници? Во регионот имаме свежи примери од закони за амнестија, па така имаме Црна Гора, Србија, Хрватска во периодот 2011-2013. Кај нив тоа е регулирано, не е вака генерална амнестија за сите, под еднаков процент за сите, туку се работи за 20-25% намалување на казната, и тоа во зависност од државата за ненасилните кривични дела. Во некои држави нивната методологија е да не важи законот за амнестија за дела против сексуалната слобода, за корупција и организиран криминал, за дела против хуманитарното право, односно против човештвото, некаде за убиства, за тешки убиства. Така да треба да се најде соодветниот модел. Најпрво нам ни треба една брза анализа кој се се наоѓа во македонските затвори. Да знаеме што значи тоа ослободување. Дали на вистина ќе има доволно место за оние што се да имаат свој кревет. Дали ќе го постигнеме тоа. Дали ќе намалиме пренатрупаноста до мера каде што е, нели, да може да го поднесе тоа. Подносливо, да. Да. Затоа сметаме дека треба и компаративни искуства да се користат. Видете, закон за амнестија има неколку малбројни истражувања во Европската Унија, например во Франција едно од нив, каде што сепак законите за амнестија со себе носат и некои негативни последици. Така да, една од тие негативни последици е брз раст на рецидивизмот, односно на повторување на кривишната дела, на кривишни дела токму од оние кои биле ослободени. Затоа е многу субтилна проблематика. Субтилна проблематика на која ниту јас можам да давам одговор, нити поднесувачот на иницијативата, нити затворените лица, но сите ние сме чинители и ни требаат уште поголема лепеза на чинители, за да можеме да се согласиме на методологијата, од една страна да им се помогне на луѓето кои се чуваат во неподнесливи услови, но
да се мисли и на оштетените, затоа што има овде неколку страни, обштеството, оштетените, осудените. Мора да се најде компромис, мора да се најде баланс помеѓу сите овие интереси, а при тоа да се зачува човековото достоинство на осудените лица. Благодарам за разговорот. Благодарам.